да поздравам екипата што патува со мене. Да кажеме дека ова не е екипа на Македонскиот олимписки комитет, ова е државна делегација и може би требаше тука да биде, може би денеска и министерот, може ќе дое горе кај претседателката, не знам. Меѓутоа, тоа е многу важно дека овие луѓе овде кај што се на масата представуваат Македонија, а не Македонскиот олимписки комитет. Македонскиот олимписки комитет е само сервис кој ги носи нашите спортисти на Олимпијадата во Париз. Сега ќе представам делегацијата, за уште еднаш да нема забуна. Значи, јас како шеф на мисија патувам за Лондон. Со мене оди и екипата Сара, како асистент од Олимписки комитет, и Трпе Стојковски како медија, кој ќе биде присутен на сите настани тамо, ќе се снима све поред и ќе остане во историја запишано во нашата архива. Како доктор патува Игор Джиковски, а спортистите и нивните тренери се следните. Во таеквондо Илијана Релич, со Александар Ефтимов тренер, во спортско стрелаштво Анастасија Мојсовска со Јордан Тасевски, Дарио Ивановски и Игор Екимовски како тренер, Никола Ѓуретановиќ спортист и Ева Петрос и Горан Стаменов како тренер, во џудо Еди Шерифовски, Горан Мицковски тренер, во борење иде Владимир Егоров и Бобан Данов како негов тренер, а како надворешен помошник на овие двајца ќе биде и Могамед Ибрагимов, нашиот олимпиец и освојувач на медал од Сиднеј. Меѓутоа, тој нема да биде во нашата делегација во селото, ќе биде како надворешен, меѓутоа направивме се за да може да му помогне и на Бобан Данов и на Егоров да направиме што подобар резултат. Поред оваа екипа, со нас или во делегацијата на Македонија која оди на игрите, меѓутоа не се дел од оваа екипа, се и судии, и тоа во ракомет, Славе Николов и Ѓорѓи Начевски во ракомет, Анета Павловска во тенис и Иван Михајловски во триатлон. Значи, Македонија представуваат и судии, и тие се судии од највисоко ниво, значи од највисок светски ранг, иначе не би биле присутни на оваа Олимпијада. Морам да кажам дека, како што може да погледнете, ние сме убаво денеска облечени во опремата Јома. Ова е шпанска фирма која и минатите игри во Полска ја облече екипата. Мислам дека сме презадоволни од опремата која ни ја дадоа, затоа што не само као бројка, као парчиња има многу, него е и многу квалитетна, затоа што многу екипи што ќе учествуваат на Олимпијадата ќе носат Јома. Сега многу слични сме со шпанците, бидејќи истите бојни се жуто-црвени, и имавме среќа, или да кажам среќа, затоа што опремата не мораше да се штампа посебно за нас, туку истите бои што ги имаат шпанците ќе ги имаме ние, така да може у селото некој ќе направи конфузија дека ќе мисли дека сме ние шпанци, меѓутоа нашиот знак тука на Македонски олимписки комитет и знамето се гледа многу убаво, така да сите ќе знаат дека ова е делегација на Македонија. Обичајот е кога се собираме на ваква прес конференција, кога ги представуваме нашите спортисти, да не само ги кажеме со име и со презиме, туку секој од своје име каже нешто посебно. Јас пред да им дам збор нив, ќе кажам дека судиите Славе Николов и Ѓорѓи не се тука, затоа што они веќе са бајле, уште у 4 патуваа за Париз, они ќе бидат тамо. Ние скромно им дадовме и на овде судиите што се и на ракометарите еден дел од опремата, за да можат и они да бидат, да се осеќаат како членови на оваа експедиција, на оваа делегација. Не треба многу да кажуваме за Славе и за Ѓорѓи, затоа што тие се судии кои
поминале сито и решето, судии кои суделе на сите најголеми европски, светски и олимписки игри, тие беа на прошлата олимпијада со нас, беа дури и во Бразил со нас, така да они се, да не речам, стални членови и едни од најдобри судии во свет. Милијана Релик, таквондо до 57 килограми. Ова се мои први олимписки игри. Пред 2 дена се вративме од 15-дневен тренинг камп, каде што се случуваше на висока надморска височина и имав 3-4 тренинг партнери кои што работеа специјално само со мене, техники кои што ми се потребни само за мене, односно кои што ќе ги работат дел од моите противнички. На овие олимписки игри очекувам да го дадам својот максимум, да бидам максимално фокусирана на борбите, да се борам до крај и се надевам дека со добра ждрепка можеме да стигнеме и до медал. Формата на Милијана Релик е на извонредно ниво на последните 9 G1, G2 класа турнири, тоа се турнири од светската рангинг листа. Он имаше освоено 7 медали. Тоа е норма што може да направат само светска класа надпреварувачи и тоа ни дава дополнителен мотив и шанса дека сигурност можеме да бидеме убедени дека можеме да освоиме медал на овие олимписки игри и пред се златниот медал освоен пред само месец дена на Европското клубско првенство, каде што со 4 победи направи извонреден резултат и се надам дека ќе освоиме медал на овие олимписки игри. Благодарам. Пред 3 дена се вратив од припреми во Бугарија, каде што тренирав со светскиот рекордер во мојата дисциплина, светскиот јуниорски рекордер во мојата дисциплина и со тоа се докажа дека мојата форма е на многу високо ниво. Иако на 16 години одам прв пат на олимпијада, ова е едно големо искуство за мене. Не е крај на мојата кариера, ова ќе биде само еден голем и добар резултат каде што се спремам за понатаму, за наредни 2 циклуса. Како што кажа и Никола, бевме на подготовки во соседна Бугарија, трениравме рамо до рамо со светскиот јуниорски рекордер, формата е подесена, прва олимпијада за мене како тренер, за Никола како пливач. Се надеваме на поголем пласман. Меѓутоа Никола ветува, така што он од претходно веќе има исполнато за претходните олимпијади на негови 16 години и има исполнато веќе норма. Меѓутоа ФИНА, Светската пливачка федерација, за оваа олимпијада нормите ги ја дигна лествицата високо горе. Значи треба да се биде 8 или 16 во свет, А и Б норма. Така да се надеваме на следната олимпијада да котираме високо горе. Владимир Егоров моментално е на завршни подготовки во Киргизстан, каде се спрема со киргизската репрезентација, се чувствува добро и очекуваме одличен настап на олимпијадата во Париз. Еди Шерифовски, джудо. Можам да кажам дека психички, физички и ментално сум најстабилен до сега што сум бил и очекуваме перформанс, точен, прецизен, фокусиран максимално да покажеме да представиме Македонија, джудото и нормално сам себе. Нашиот репрезентативец е максимално подготвен. Овие изминати 15 години во джудо се собирање на искуство, моментално е спремен најдобро до сега и очекувам да се представи во најдобра форма и да го постигнеме најдобар резултат, односно да стигнеме до борба за медали. Изминатиот период интензивно се спремавме и стабилизиравме еден резултат кој што е конкурентен и кој што е доволно добар да имаме еден одличен пласман и секако да се надеваме за влез во финале или барем топ 10. Јордан Тасевски, тренер на Анастасија Мојсовска. Со Анастасија Мојсовска како тим во спортско стрелаштво работиме изминативе 4 години интензивно. Во последниот период истата тоа го докажа на светските надпревари дека има висок резултат кој што ветува финале, споредено со Олимписките игри во Токио. Припремите ги вршевме во Македонија и се надеваме дека таму незината психолошка и техничка подготвеност ветува висок резултат со што ќе го оствариме. Ви благодарам на сите и на Олимпискиот комитет и до сегашните партнери кои не поддржаа да стигнеме до овие олимписки игри во Париз. Многу ми е драго дека оваа година прв пат ние судиите влеговме под закрило на Олимписки комитет на Македонија и дека сме представени како дел од тимот и екипата. Ова мене ми е втора олимпијада. Бев представник на Македонија во Токио, меѓутоа бев дел и од параолимписките игри во Рио.
Се надевам на успешни олимписки игри за сите и за сите спортисти и за нас како суди. Инаку во мојот спорт се сочинуваат на 30 имаме трка која што се несува машки триатлон, значи олимписка дистанца, на 31 е женскиот триатлон и штафетен триатлон кој што се одржува на 5 август, така да мојата активност завршува некаде на 6, се враќам назад и посакувам на нашите спортисти голем успех и големи резултати во иднина кои што ќе ве мотивираат уште повеќе да работите за следната Олимпијада.